Слободата, еднината, вистината и демократијата се изгубените чеда на нашата мајка Македонија и наша заедничка борба е овие вредности да се вратат на државата, порача лидерот на СДСМ Зоран Заев на Осмомартовскиот марш кој се одржа во Тетово. Илјадници граѓани маршираа низ централното градско подрачје. Маршот, како што рече Заев, испраќа јасна порака: актуелната власт што поскоро да си замине. Е, ова е глетка над глетките. Е, ова гордост над сите гордости. Е, ова е најубавата страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Нека се слушне на сите страни, од Тетово до сите краишта на Македонија. Распукала Шар планина. Овој осмомартовски марш ја испраќа силината на пораката на жените на Социјалдемократскиот сојуз. Слободата ја враќаме. Среќен 8 март, дами мои! Ве гледам вака, собрани, единствени, радосни, насмеани, со кренато чело. И ова е навистина ваш празник. Но верувајте, и мој празник е, заради тоа што ова е празник за очите, празник за душата и за срцето. Ова е празник кој што го заслужувате. Ова е, почитувани пријатели, и празник на нашите мајки. Сите имаме мајки. Ова е нивни празник. Но сите заедно имаме една единствена мајка со најубаво име, Македонија. Денеска оваа наша заедничка мајка пати и плачи по изгубените четири женски чеда. Четири велам заради тоа што нивното име е вистината, слободата, демократијата и иднината. Пека и чека исчезнатите чеда некој да и ги врати. Некој има обврска повторно среќата во нашата мајка Македонија да ја врати. Затоа, почитувани пријатели, оваа обврска е на сите нас. Мораме да ги вратиме изгубените чеда на нашата мајка Македонија. Овие денови времето во Македонија е врнежливо. Некаде паѓа снег, некаде паѓа дожд, паѓаат и бомби кои најавуваат дека ќе паѓа и нешто друго. Ќе паѓа власта на Груевски и злосторничката дружина. Овој осмимартовски марш на жените на СДСМ вели: Марш на власта! Надвор на Груевски и злосторниците на Македонија! Почитувани пријатели, ова е навистина голем празник и на денешниот празник секоја жена заслужува барем по една роза. Но овие жени овде една роза носат во своите срца не еден ден, 365 дена во годината. И овие жени овде се горди носејќи ја оваа роза, заради тоа што тие не велат шо праиш. Они прават, работат, се борат. Сите заедно, мои дами, имаме задача, имаме обврска да се избориме слободата во Македонија да ја вратиме. Ова е наша заедничка борба и заедничка битка. Сите заедно, и Македонци, и Албанци, и Турци, и Власи, и Роми, и Срби, и Бошњаци. Имаме задача и обврска слободата и демократијата да ја вратиме во нашата земја. Покажавме дека можеме да создадеме држава, сега ни треба ваша поддршка да покажеме дека можеме да ја спасиме државата, рече на Осмомартовскиот марш потпретседателката на СДСМ Радмила Шекеринска. Вистината според Шекеринска веќе излезена на виделина. Сите оние граѓани на оваа држава, кои без разлика каде припаѓаат политички, на кој јазик говорат, во која вера веруваат, што размислуваат и каде сакаат да одат, велат едно: Македонија ќе биде слободна за сите или нема да биде добра држава. Денеска сме тука за да кажеме дека зад нас се многу успеси. Зад нас и како мажи и како жени. Зад нас се сите оние жени и мажи кои што се бореле за да можеме да гласаме, за да можеме да протестираме, за да можеме политички, синдикално и на сите други начини да се организираме и за да можеме, кога работите ќе отидат таму каде што не смеат, да кажеме доста е. И затоа денеска се овие три збора зад мене или зад нас. Денеска сме собрани и жени и мажи. Им честитам и им благодарам на мажите за денешнава поддршка, за да кажеме дека бараме слобода. Бараме да ни се врати слободата со која граѓаните на Македонија одлучуваа што ќе биде со оваа држава, кој ќе ја раководи државата и кој правец ќе го фати. Бараме да ни се врати слободата која што очигледно некои луѓе ни ја зеле, за да кажуваат кој ќе биде обвинител, за да диктираат судски пресуди. Сакаме да ни се врати слободата, за да не можат некои човечиња да не праќаат во ендек. Сакаме да ни се врати слободата. Сакаме да ни се врати слободата, за да не можат некои кои ја злоупотребиле довербата на граѓаните да не делат, да не делат на комуњари или на цигани, или на бездомници, или на безрбетници. Не смеат веќе да не делат. Почитувани граѓани, почитувани пријателки и пријатели, ја имаме во раце вистината. И таа вистина излезе на виделина. И таа вистина покажа дека кога граѓаните ќе чујат што им се случувало зад грбот, ние повторно ќе ја вратиме нашата иднина и како граѓани, и како жени. Иднина во која ќе имаме шанси да одлучуваме за своето семејство. Иднина во која ќе имаме шанси да одлучуваме за тоа кога и колку деца ќе имаме. Иднина која ќе значи дека за иста работа жените ќе бидат подеднакво платени. Иднина во која нема да се плашиме од дискриминација и мобинг. Иднина во која што ќе знаеме дека без разлика на се, ќе можеме рамо до рамо да седиме со своите колеги, со своите пријатели и своите другари. Затоа тргнати сме во битка. Тргнати сме во битка во која секој ни е потребен. Ни требаат сите сојузници, и тие што се на улицава, и тие што се во зградите, и тие што ќе не слушаат преку телевизиските екрани. Еднаш покажавме дека држава може да направиме. Сега треба да покажеме дека државата може да ја спасиме. И во таа иднина ќе знаеме дека нашите ќерки и синови ќе живеат гордо, во горда држава, слободно и без страв. Затоа нашата борба продолжува. Оттука, од Тетово, од ова место, ние, жените на Социјалдемократскиот сојуз, сакаме да ја испратиме пораката. Ја сакаме слободата, но до слободата ќе дојдеме со вистината. Ја сакаме нашата иднина во своите раце. Традиционалниот осмомартовски марш на СДСМ во Тетово се одржа под слоганот „Кој род се слободата, вистината и иднината“.